Се зборуваме со компетентен соговорник. Тој е успешен бизнисмен и американски ученик. Но пред да ви го представиме, да видиме што вели статистиката за последните економски параметри. Индексот на индустријското производство во јануари оваа година во однос на истиот месец од лани изнесува 105. Податокот во вредносна смисла нема речиси никакво значење. Како и да е, ова скромно зголемување се должи пред се на порастот на продукцијата на интермедиарните производи за близу 17%, на капиталните производи од дури 73%, но и кај трајните производи за широка потрошувачка кои бележат пораст од 19%. Зачудува податокот што вели дека во јануари секторот енергија бележи пат од 6%, и овој податок е веројатно неочекуван ако се има предвид зголемената индустријска продукција која се појавува на ниво на сектор, па се поставува оправдано прашањето дали таа зголемена продукција не ја следи и зголемената потрошувачка на енергенти, а со самото тоа и побарувачката на зголеменото производство. Сосема е јасно дека состојбите и во секторот индустрија не се добри и дека очекувањата за зголеменото индустријско производство оваа година во проекциите на владата не можат да се остварат затоа што за тоа нема реална основа. Трговскиот дефицит расте. Вкупната вредност на извозот во јануари оваа година изнесува 273 милиони долари, а увозот околу 560 милиони. Овие податоци се поразителни за државата и по секоја логика гарантираат на крајот на годинава дефицитот да биде рекорден. Не се сеќаваме дека во минатиот период сме имале месеци во кои покриеноста на увозот со извоз изнесувала само 48,8%, и тоа е веројатно историски најнеповолен податок во секторот увоз-извоз во државава. Ако продолжи овој тренд, без оглед на одредени најави од владата дека нема опасност од овој трговски дефицит, може да се очекува дека оваа година ќе имаме и структурно и во апсолутен износ најнеповолен годишен податок за трговската размена со странство. Тоа дополнително може да ги влоши и другите параметри на економијата и ќе покаже на кое ниско ниво се наоѓа нашата економија и колку е далеку од конкуренцијата на европскиот пазар. Невработеноста и беспарицата галопираат. Приближно една третина од македонците размислуваат да ја напуштат земјава, а најголем процент од нив, односно 44%, се со високо образование и се од титулите магистар и доктор. 38% од генерацијата на возраст од 15 до 24 години покажува најголем интерес за напуштање на земјава. Почитувани гледачи, во оваа емисија ќе зборуваме со еден контрапример на оваа тенденција. Човек кој се врати од странство во Македонија и основа свој бизнес. И сега е пример за многумина. Тоа е господинот Јордан Трајков, генерален менеджер на винаријата Попова Кула и подпредседател на политичката партија Дом. Господин Трајков, добро вечер и добро дојдовте во емисијава. Добро вечер вам и добро вечер на гледачите. Чест и задоволство ми е да бидам ваш гостин вечерва. Ви благодарам што ме поканите. Ви благодарам. Значи, вака, бидејќи ве најави како многу компетентен соговорник, да кажеме во што е вашата компетенција од аспект на образованието? Вие бевте американски ученик, ве најави. Значи, имам завршено на економски факултет во Скопје и имам магистрирано на Thunderbird, се вика школото. Тоа е школа која е рангирана на прво место за меѓународен менеджмент. Така? Таму мојот фокус беше финанси. Во кој рейтинг, каде, на кој ранглиста е рангиран? Значи, MBA школите се рангираат генерално и се рангираат по своите специализации. Има неколку највидни рангирања, како на US News, на Financial Times, на Business Week. Значи, во сите тие рангирања, Thunderbird, школото што го имам јас завршено, е рангирано број 1 во делот на меѓународен менеджмент, а исто така котира и број, како број 1 се води и во областта на executive education, така наречена област. Да, значи, да. Но, така. Да. Ви имавте, значи, една можност да се школувате во Америка и да останете таму, се разбира. Сигурно дека таму талентираните кадри, особено во од ова
поднебе на кое не пече во сонце, здраво сонце, барат како вас кадри. Зошто не останавте во Америка, се вративте овде? Имав можност да останем во Америка, можев да отидам во Канада, можев да бирам и Англија. Веднаш по моето школување отидов во Лондон, малце работе во Лондон. Меѓутоа, сонував за моја винарија во Македонија и се вратив назад во Македонија, инвестирав се што имам во винарската индустрија во Македонија. Инвестиравте во земја од која сакат 44% од младите се одат, како што вели овој податок? Жалосно е тоа. Тоа е поразителна информација за нас, нели, на која што треба да поработиме како обштество. Јас на некој начин отидов контра на тој бран. И нели, понекогаш, поготово навечер, кога се будам поради некои проблеми, се размислам дали може би не беше по-добро да останам таму. Меѓутоа, задоволството од остварувањето, од живеењето на мојот сон, на место сонувањето на мојот сон, е далеко поголемо. Так. Така да, од тој аспект не се кажам што сум се вратил во Македонија. Добро, пред да го образложиме вака вашиот сон, да им кажем на гледачите дека ова е емисија во живо и дека може да се јават на телефонот 2-581-451, почитувани гледачи, во согласност со темата можете да дадете своја мислење, своји коментари, своји забелешки. Па што беше вашиот сон, господин Трајков, во Македонија? Дојдем од Кавадарци потекнуо и уште од малечок имавме лозије, дедо ми правеше вино, се заљуби во тоа и јас како кога бев на факултет со него, со дедо ми заедно правевме вино и така, го сака виното. И сметав дека винарството може би е добра индустрија во Македонија. Меѓутоа, кога живее во Америка, отидов во Напа Вале, тоа е една долина над Сан Франциско, која што е малку помала од Теквешијата. И таму има 286 винарски визби. Тоа се визби кои произведуваат врвно вино и се спремни за вински туризам. Таму ми стана јасно што јас треба да направам во Теквешијата. Винарска визба спремна за вински туризам кој што произведува врвно вино. Едноставно таму ја видов, таму го видов својот сон. И тоа ми се вртеше година-две во главата, за на крајот во 2001 година да одлучам дека сепак треба да се вратам и да инвестирам во таа. Како изгледаше Напа Вале во споредба со Теквешијата, рекол дека е помала долина? Значи, Напа Вале... Извинете, 280 винарски визби? 286 винарски визби. Во Теквешијата колку има? Во Теквешијата сега има нешто повеќе, во социализмот имаше 3. Така, сега, сега вкупно во Македонија имаме 83, а сега точно колку се во Теквешијата, ајде да кажеме 20, може би повеќе 20. Така. И како е тоа организирано? Една споредба направите, значи, меѓу Напа Вале и Македонија? Значи, таму винариите, пред се тоа е една чиста околина таму. И се е спремно за да прифати огромен број на туристи. Инфраструктура, нели, за да дојдат, сообраќајна инфраструктура. Инфраструктура во поглед на прифатот на туристите, нели, начинот на менаџирање со отпадот, така натаки, привлекувањето, промоцијата, она што се нуди внатре како доживување во самата Напа Вале е нешто уникатно во светот. Милиони туристи се слеваат во таа долина годишно, кои што го купуваат виното таму. Каков е квалитетот на поднебието во споредба наше со калифорнијското? Дали е... Таму е малце повлажен воздухот. Повлажен е воздухот, а од друга страна... Кои се погодни за развој на овие дејности, и на туризмот, и на винарството, на лозарството? Значи, таму е по-поволно што, нели, тоа е дел од една огромна земја која што може и внатрешните туристи да собира. Од друга страна, како квалитет, како сонце, сметам дека Теквешијата има нешто повеќе сонце. Имаме разлики во поглед на влажноста на воздухот и на ветровите, меѓутоа тоа пак и нормално и во однос на почвата, меѓутоа тоа па раѓа вина со различен вкус. Не кажувам со различен квалитет, различен стил и различен вкус. И тоа е богатството на вината, нели, на различни поднебја се раѓаат различни вина.